Поминаа 3,5 години откако беше претставен, а светот скоро ништо не слушна за втората генерација на Тесла Родстер. Очигледно, презафатен со другите работи, тој на Елон Маск не му беше меѓу приоритетите. Но тоа не значи дека не се работеше на него. Инженерите се скоро при крај и ги мачи само уште една работа: како да го имплементираат ракетниот погон што Маск го најави. Тој треба да му обезбеди забрзување какво нема ниту еден автомобил во светот, за кое сосема случајно се дозна дека до американските 96 километри на час ќе трае само 1,1 секунда. Иако ова изгледа како сулуда идеја на мултимилијардерот, знаејќи дека сѐ што ветил и остварил веројатно навистина така ќе биде. Први ќе дознаат купувачите кои со дебел депозит уште во 2017-тата потврдија дека се подготвени за него да платат 250.000 долари и кои и до денес денеска не знаат точно кога ќе ги добијат своите возила. Она што го знаат е дека тоа нема да биде пред идната година.